година. Сега сме мај 2012 година. 2 години и 7 месеци пред да биде заокружен првиот проект, ние дискутираме и треба да одлучиме за ново задолжување кое е двојно поголемо од првото во име на втора фаза или пак дополнително финансирање на првиот проект. Се работи за вкупна позајмица за вкупен основен долг без камати и слично од 56 милиони евра во име на локалната самоуправа плюс 93.000 евра провизија во име на општините на Република Македонија за кој е наменета позајмицата што ќе треба да ја враќаат 18 последователни години на 2 годишни рати секој 10 февруари и 10 август во годината. Грејс период од 5 години, што значи дека последната рата треба да биде исплатена на 15 февруари 2030 година. Да резимирам. Со овој предлог закон владата во име на државата Република Македонија сега во 2012 година по втор пат за неполни 3 години од Меѓународната банка позајмува вкупно 56 милиони евра кои има намера да ги препозајмува на општините и во свое и во име на општините зема обврска заемот со како што се вели по каматна ставка 6-месечен либор за евра валута со варијабилен распон да ги врати во следните 23 години. И понатаму во образложението одредбите на предлог законот, договорот со Меѓународната банка за обнова и развој, многу надежно се опишани компонентите на проектот, 4 на број, условите и критериумите. Што убаво звучи тој пусти збор инвестиции, особено пред одржување на избори. Нас известно не очекуваат локални избори за не цела година, па случајно или не, првата компонента се однесува токму на општинските инвестиции. Не сакам времето дискусијата да го потрошам на преповторување на звучните намери на владата изразени преку овој закон, па затоа, имајќи ги во предвид сето она што е напишано во овој предлог закон, на наедноставен начин да го образложам, зашто како пратеник сум категорично против овој закон, против ново задолжување. Прво и основно, овој закон, тргнувајќи од темпираното време кога да се земе овој заем, има една единствена цел. Тоа е да биде во функција, да биде уште еден мокен финансиски инструмент на актуелната власт во предизборната кампања за престојните локални избори. Лопата со панделки ваму, камен темелник со фаворизирани кандидати таму, премиерот и неговата свита на секаде и еве ви нови проекции за божем градители, душегрижници за потребите на локалното население. Нити ова, нити било која наредна влада нема кредибилитет на самиот крај од еден локален мандат да позајмува милиони и милиони евра пари кои ќе паднат на некој друг. Ако не, на грбот на народот, на осиромашените до кола кожа граѓани, само да се градат Потемкинови села. Ова е можеби политички аргумент, меѓутоа стои и држи како аргумент во целата ова измамничка приказна. Второ, не треба многу објаснување нити па разум или логика за да се прифати како факт задолжувачката манија која има зафатено владата предводена од ВМРО ДПМН. Од тука колегите од мнозинството, овие 50-60 милиони евра, имајќи предвид дека државните долгови денес се бројат со милиарди, може би се ситница, капка во море, за кој не треба ни да се троши време или да се зборува. Меѓутоа, не е баш така едноставно. Очекував дека во образложението по предлог материјалот, ако ништо друго, ќе се споменат барем неколку примери за да се оправдаат досега потрошените 19 милиони евра. Да видиме што во пракса значи, што е на вистина ќарот кој го осетиле граѓаните на тие општини, да видиме кој е ќарот од досега реализирани проекти и што конкретно е мотивирало Светската банка да даде позитивна оценка за првиот дел од самиот проект. На која капитална инфраструктурна инвестиција мисли предлагачот и во која конкретна општина? Поточно, кои капацитети и реформи на институциите се направени до сега? Во која општина?
и како тоа позитивно се одразило на граѓаните на таа и таа општина. Каква конкретна успешност покажале до сега вклучените општини во проектот? Кои се тие по име? И колкав и за која намена грант за успешност се доделен? Има ли некоја релевантна анализа која ќе даде пресек на работењето на единицата за управување со проектот, податоци за значењето на досега финансираните проекти, опиплива оценка за нивната евалуација, потесно, пошироко, краткорочно, долгорочно значење, придобивка за локалната заедница, самоодржливост, профитабилност и така натаму. Да не се омаловажуваме со вакви предлози на закони, да не ја подценуваме интелигенцијата и на нас пратениците, но и на граѓаните воопшто. Јас не се сомневам, почитувани колеги, во амбицијата на нити еден градоначалник во Република Македонија да направи нешто за време на мандатот и да остави на користење на сите граѓани во наследство и на идните генерации. Но една е желба и амбиција, сосема друго е реалноста. Кога на владата вака лесно и оди со кредити, заеми, распашлук воопшто и двете нозе да им ги набута во една кондура дури и на неродените, не пак на нас, нејзините современици, јасно е што се случува и со локалната самоуправа. Камо да видиме слика или реклама за некоја општина, па макар и со премиерот на неа, да се сече лента на некој капитален објект од 200, 300, 500 илјади евра, 2 милиони евра неповратен грант од некоја европска или меѓународна институција. Каде се тој тип на проекти за кои има безброј програми и можности само во ЕУ проектите? Добри дела за граѓаните, ама градени без нив. Ниту сега, нити во иднина, макар и за денар да им се бртне во джеп. Што се направи? Се направи пред да им почне мандатот на актуелниве градоначалници. Некои има среќа да се сликаат како пресекуваат црвена лента на нешто што постигнал некој пред нив и толку. Амин. Крај на приказната. Понатаму, несериозно и во старти измамнички делува кога сакате да зајмувате милиони, а не знаете што конкретно со нив. Камо анализа за реалните потреби на општините во Република Македонија, каде има, каде нема водовод, канализација, пречистителни станици, управување со отпад, како што треба и како што личи, пат, улици и да не набројувам. Колку тоа кошта, што може со неповратни средства, од каде, како, што мора пак да се кредитира. Знаете, непростата дефиниција за профилот на тој што е на власт е најмалку што може да биде чесен, одговорен и домаќин човек. Има ли некој знаење, информација, храброст, поблес да излезе на говорница или на телевизија било каде и како вистински чесен и домаќин човек во чии раце има власт да каже: тие и тие општини во Македонија се задолжени толку и толку. На овие им фали тоа и тоа. Во овие е направено ова, ова и ова. Ова може би ќе биде за месец, на година, 5 години, ова не може, заради тие и тие причини, ќе треба да чека од тогаш до тогаш и така натаму. Такво нешто нема, а многу фали, за да одговорно се дискутира на оваа тема и се влезе, односно да не се дозволи да се влезе во една ваква должничка авантура, каква што предлага владата со овој заем. Не се сомневам дека мнозинството ќе го изгласа законот, дека ќе ги заборџи граѓаните на Република Македонија до 2030 година да враќаат сигурно над 100 милиони евра, за да ВМРО да помане и коалицијата на власт, што се обезбедат плюс пари, што ќе ги искористат во уште една предизборна кампања за тесно партиски интереси. Јас ќе гласам против овој закон. Благодарам. Благодарам. Тука е прекинувам седница.